Многу драматични ситуации се случи изминативе денови на релација Република Косово, Република Србија. Причина или повод за тоа беше што оној веќе фамозен воз кој што тргна од Србија требаше да стигне во Косово, а воз на кој што дознавме дека на 200 јазици пишувало дека Косово е Србија, внатре беше украсен со мотиви православни, а тоа практично беше и она главна причина зашто косовската полиција и незините специјални сили го запреа во возот, не му дозволија да го продолжи својот пат низ Косово, а тоа предизвика лавина реакција од српската страна. Ги знаеме оние изјави кои што ги дава председателот Николич, меѓутоа и премиерот на Србија Вучич, дека доколку ова се повтори, тие ќе употребат и војската да влезе во Србија, првенствено не само да го деблокираат возот, меѓутоа да го заштитат и српското население кое што живее на повеќе места во Косово, меѓутоа највеќе е концентрирано токму овдека во Косовска Митровица. Ние за тоа беше нашата главна причина зашто решивме денеска да го посетиме овој град и општиот печаток е дека се работи буквално за поделен град. Мостот од кој што имавме обид нели пред малку и да се јавиме, го дели градот на северен и јужен дел, јужен дел во каде што притежно или доминантно албанско население и северен дел каде што живеат србите. Мостот е комплетно затворен за сообраќај. Припадниците на италијанската полиција во случајот карабинерите го обезбедуваат мостот, а возила како што кажав не може да поминуваат, единствено има циркулација на луѓе. Пробавме да направиме анкета меѓу жителите на Косовска Митровица да ни кажат како ги доживуваат овие последни тензии, најавите дека може повторно да има војна во Косово. Најголем дел од нив, односно сите, рече се сите, не сакаат да зборуваат во камера, меѓутоа оние што позади камера кажа ни дека има некои драматични изјави дека возот требало да биде и запален. Меѓутоа не е само возот главна причина за зголемените тензии конкретно во Косовска Митровица, имајќи во предвид дека од српската страна, од северниот дел на градот, веќе неколку месеци или известен период се гради еден огромен бетонски ѕид, пред малку имавме и можност да го видиме. Тој е ѕид кој што за локалните тука власти е дивоградба, меѓутоа србите го прават за буквално физички да се одделат од албанскиот условно кажано дел на градот. Ако локалните власти велат дека тука набрзо ќе се обидат нели тој ѕид да го срушат бидејќи нели се води како дивоградба, меѓутоа од српскиот дел на градот велат дека ако некој се обиде да го чепне или да го допре тој ѕид ќе имало нели тешки последици, предпоставувам кон безбедност на сите, односно ќе биде повод за нов конфликт. Како ќе се развива ова ситуација остануваме да видиме, сите се согласни дека драматичен период, дека Косово е пред нов драматичен период. Кажав уште на почетокот на моите увувања дека печатокот дека се работи буквално за поделен град. Ако пробувате пешки да стигнете од северниот до јужниот дел на градот, преку мостот ќе видите дека во јужниот дел каде што живеат албанци има албанско знаме, додека како што го поминувате мостот и пред влезот на северниот дел на градот има српско знаме. А практично со овие овој ѕид сега што се гради некои придружни објекти, буквално имаме впечаток дека се работи за гранична зона, а за не еден единствен град. Анита, како и да е, меѓу локалните жители, освен тие изјави што ви кажав дека требал возот да се запали, не се чувствува некоја особена тензија. Впечаток мој е дека градот функционира нормално, меѓутоа она тензија лебди во воздухот, сите се во исчекување како ќе реагираат локалните власти на Косовска Митровица и дали ќе се одлучат да го срушат тој мост, а тоа неминовно ќе донесе и до судири. Денес имаше интересна изјава германската амбасадорка во Косово, која што кажа дека косовските власти треба да имат суверенитет на целата своја територија, вклучувајќи ги северниот дел на Косово, и доколку се работа за дивоградба, практично дадао зелено светло на локалните власти да излезат на терен и да го срушат овој проблематичен ѕид, а тоа според сите ќе донесе и нови судири овде во Косовска Митровица. Како да е, ние денеска тука бевме на терен цел ден, имаме доста снимен материјал. Единствен проблем беше дека на полицајците, како што кажав, кои го обезбедуваат мостот, имавме мала потешкотија да се разбереме кои сме, што сме и што правиме тука, додека се обидувавме во претходното издание на Вести на телевизија Нова да се вклучиме. Еден полициски џип се паркира до нашиот автомобил и бара од нас да го тргнеме, бидејќи сме биле сомнителни, бидејќи подолго време колата практично беше паркирана до мостот. Друг проблем, немавме, луѓето се расположени да разговарат, меѓутоа не и пред камера. Велат дека
тие не се плашат дека, барем сега зборувам за оние албанци што живеат во Косово, велат дека се работи за последниве тензии се една обична провокација од Србија, велат дека србите се знаат зашто тоа го прават, ние не треба да подлегнеме на овие провокации. Меѓутоа, и косовските власти мора да имаат суверенитетот врз целата своја територија, така што ако некој од другата страна на мостот прави дивоградба, велат ние сме држава и институциите ќе реагираат. Од другата страна, па србите велат дека нема да се помират со таков чекор, бидејќи главната причина според нив зашто се прави овој мост е да се физички да се заштитат од албанското население, кое што велат дека изминатиот период имале многу проблеми со нив, го преоѓале мостот, велат дека имало неколку убиства, силување на жени и практично они решиле бидејќи веќе не можат како да се договорат, никој не има гарантира нивната безбедност, решиле да го изградат овој ѕид. Како што кажав, ќе треба да почекаме известен период и да видиме како ќе се одвива ситуацијата, меѓутоа сите оние информации со застега стигнуваат да прават некоја можност или остават простор за идни можни судири, имајќи предвид дека србите се решени да не дозволат да се сруши ѕидот, меѓутоа косовските власти се решени да го срушат истиот ѕид.